I ова утро, како и секоја, разговараме за најновите актуелности во светот и во регионот со мојот колега Дејан Андонович. Дејан, добро утро. Добро утро. Ти ова утро се определи, рече, сакаш да зборуваш за Јапонија и за една опасност која што е на повидок. Па, интересно се, ден дека сакам, туку се наметнува та тема, бидејќи, ајде, Украина, можеме да искоментираме секој дневно и да кажуваме дека 5 метра тргнал некој напред, 5 метра некој бил сузбиен, русите да, и украинците се уште војуваат. И ќе се надоврзам на вчерашниот ден во услови кога руските граници, западни би рекол, од нивна гледна точка, се напаѓаат од страна на Украина, велам не само оние анектирани територии, туку и руската територија. Русија ги зголеми борбената готовност, распореди ракетни системи на полуостровот Сахалин, на крајниот исток, во Азија, на границата со Јапонија. Тоа се тие острови каде што се спорни и кои Јапонија ги држеше до 45-та година со поразот на Оската, Рим, Токио, Берлин. Советската војска ги анектираше Курилските острови и од тогаш па наваму тие имаат таму, да кажеме, граничен спор. Со анектирањето, со почнувањето на војната интервенција во Украина, Јапонија ги замрзна односите со Русија и практично се зголемија тензиите таму. Оно што е ново денеска е повикот на Австралија, ќе подсетам земите како што се Австралија, Велика Британија и Соединетите Американски држави направија мини НАТО, би рекол, сојуз на Пацификот со цел да ги спречат кинеските претензии кон пацифичките острови, меѓу кои се разбира и Тајван. Сега Јапонија дутринава држава која имаше ограничување во развивањето на својата армија, својата морнарица, исто како и Германија. Сега добива повик пред се од Австралија, која ќе подсетаме традиционални непријатели беа во претходните војни, да распореди сили околу австралискиот брег, но и да ги подигне, да ја подигне борбената готовност кон Русија, бидејќи Австралија, Соединетите Американски држави, Британија и Јапонија смета дека Кина и Русија ги зголемуваат тензиите во тој дел од светот, имаат некакви претензии и треба превентивно да се распоредат. Моето првично прашање кога ја читав утринава веста е од како може Јапонија таа колку што последните информации велат дека таа не сме да ја развива својата армија, но сега одеднушка почнува да ја развива. Ако имала забрана да ја развива својата морнарица, која се покажа во Втората светска војна за многу способна и супериорна, која отиде до таму да го нападне и Перл Харбор, сега одеднушка добива дозвола некако тајно да се развива. Јапонија е моќна нација, таа може многу брзо да ја развива својата армија и сега се поставува прашањето дали оваа војна со Русија ги возобновува Германија и Јапонија како повторно големи воени сили, бидејќи ќе подсетам, повтората светска војна тие има некаква контрола и ограничување на вооружувањето и војската. Останува Германија да ја вооружува и натаму незината улога во Украина. Па Германија, да, видовме и дека одобри огромен буџет за развивање на оружје и на својата војска, нешто што од 45-та година наваму не смееше да го прави. И сега произлегува она лаичка оценка дека сад во Европа ја вооружуваат Германија, а во Азија Јапонија. Одговорот на САД кон Кина секако веројатно ќе биде Јапонија, бидејќи првин тие се тука лоцирани, блиску се граница, второ Јапонија и Кина имаат вековен ривалитет како нации. Кина е сега во ширење, нели, меѓутоа Јапонија може многу брзо како држава која има околу 200 милиона жители и која е доста богата и индустријски развиена, но и нели научно развиена, брзо да ја направи и таа своја армија. Така да, вчерашната вест зошто Русија ги стави ракетните системи, веројатно нешто има и нешто се случува што ние во преку медиумите светски не можеме да добиеме. Но во секој случај тензиите на Пацификот и тој дел од Азија очигледно се зголемуваат.
Така, за друго што, ајде се спуштиме малку тука на Балканот во регионот. Повторно на утро од вчера, всушност на Косово, поточно во српскиот, во северниот дел на Косово, во српскиот дел регистрирани некои инциденти, односно српската страна така ги опиша како инциденти, станува збор за упад во општините Зубин Поток и во Косовска Митровица. И демолирање на општинските изборни штабови. Се работи за тоа дека први малкумина може би знаат, бидејќи тоа и не е многу присутно во јавноста, освен тие што ги интересира, дека има локални избори на Косово. Така, на 18 декември. Како вонредни. Вонредни. Како увертира на ова, ќе подсетам Србите од Косово поради таблиците и забраната за користење на српски таблици излегува од косовските институции, но како вовед на ова пред некоја недела или пред една недела се зголеми тензијата откако Српската листа, која доминира со своите гласачи и беше на власт во Србија, во српските делови, има огромна подршка на Белград и на Александар Вучич, се повлече од институциите, а владата на Албин Курти извлече неколку луѓе кои се етнички Срби и кои наводно му дадоа подршка на актуелната власт во Приштина и влегува, практично тоа се смета како издаја на Србите, влегува во министерски места, што предизвика Вучич оние 3 дена, 4 да драми дали ќе оди во Тирана или не. Се работи за тоа, за тој ривалитет, бидејќи Србите се излезени од институциите, а со овие избори се ризикува Белград да изгуби влијанието врз косовските, врз Србите кои живеат на Косово. Има две опции за овие овие инциденти, се обвинуваат меѓу себе, дали албанците влегле и ги демолирале овие општини или Србите ги демолирале на овие други Срби. Србите ги обвинуваат албанците, додека пак албанците го обвинуваат дека ова го прави ова го прават Србите под покровителство на Белград со цел да ја дестабилизираат Косово, бидејќи нив не им одговара на овие избори да победи партија на Србите кои имаат помалку од 1% доверба. Српската листа за сега, која е под контрола на Белград, не е во институциите и не планира да се врати во институциите, се додека не се исполни Бриселскиот договор, а тој подразбира формирање на заедница на српски општини, што пак владата на Курти не дозволува да се формира. Значи, тензии ќе има и секогаш на Балканот, кога има некакви избори, има тензии, така да тоа вчера што се случи, мислам дека е ограничен инцидент и дека веќе меѓународната заедница пред се квор има изјава дека ги држат работите под контрола и дека разговарат и дека ќе биде санкциониран секој оној што ќе се обиде да дестабилизира било кое гласачко место. Така, всушност, европските лидери упатија и јасни пораки на самитот ЕУ-Западен Балкан, кој што вчера се одржа во Тирана, на кој што присуствува и европските лидери, секако, и балканските, меѓу кои беа присутни и македонската делегација со премиерот. А дали приметуваш дека сите овие секојдневно што ги коментираме и ги анализираме, настани се сите како резултат, имаат една заеднички избора, тоа е замрзнат конфликт. Почнавме со Курилските острови и Јапонија и Русија, замрзнат конфликт од 45-та, сега се возобновува. Украинско-рускиот судир, замрзнат конфликт. Тоа е, да. Косово, сме сведоци, барем нашата генерација сме и на некој начин во исто време раснеле со косовскиот проблем. Ке не држат во Грчева, да. И замрзнатите конфликти, кога ќе слушнам, ова морам слободно да го кажам и како новинар, кога ќе слушнам дека упатиле пораки, ми е само форма без суштина. Сега за сега не гледам за Косово, Европа, што може да направи? Има Бриселски договор каде што се обврзани двете страни, меѓутоа тие што не се обврзани да го исполнат, тие што не го исполнуваат обврзаното во Бриселскиот договор, Европа за сега само немо ги посматра работите и упатува пораки. Пораки кои веројатно сега за сега ништо не значат. Така, инако во продолжение се обидуваме преку режијата да го вклучиме во нашата емисија
познатиот српски новинар Бошко Јакшич, со кој што сакаме да анализираме што се случува, бидејќи вчера од полноќ престана со емитување програма две водечки српски телевизии Н1 и Нова РС. И тие пуштија црн екран на кој што испиша порака мрак во Србија без слободни медиуми. На линија го имаме нашиот колега Бошко Јакшич. Јакшич, добро утро. Се слушаме? Добро утро. Добро утро. Слушаме. Зошто овој протест од двете водечки телевизии од групацијата United Media? Која е пораката што тие се обидоа да ја испратат? Па, оно што до сада смо имали такве слични протесте управо на ове две поменуте телевизије, ало они су до сада трајали 5 минута, у 5 до 12 на дан слободе штампе, а ово е први пут да су програми исклучени пуна 24 сата. И са надписом кој е стално стајао на замраченим екранима да е мрак у Србији без слободних медија. Постоја се, меѓутим, питање ефеката оваквог једног упозорења граѓанима. Нема сумње да е тај протест оправдан. Србија је у извршеј репортера без границе по медијским слободама за ову годину најлошије рангирана од свих земалја бивше Југославије, а у региону Западног Балкана иза Србије само Албанија. Дакле, Вучичев режим успева да Србију држи у том информативном мраку. Чак 60% граѓана Србије се информише исклучиво преко јавног сервиса, а још већу гледаност имају телевизије Pink и Happy које svakodnevno glorifikuju vlast, a opoziciju predstavljaju kao lopove, ološ, izdajnike i u tom stilu. Novinarite... Samo da kažem... Da, povelite. Četiri su televizije sa nacionalnom frekvencijom koje su direktno u službi vlasti, a očekuje se da takva bude i peta koja čeka dozvolu. E sada, da li je to razlog ovog štrajka, nije poznato, jer nikakvo objašnjenje nije dato. Така, меѓу другото, новинарите од овие телевизии се жалат и на репресии и задушување на нивната работа, тужби, закани се соочуваат. Колку е тоа реално, на вистина? Kada predsjednik Srbije, a onda i članovi parlamenta, i članovi vladajuće stranke, i svi pripadnici vladajuće koalicije neprestano ponavljaju u svim mogućim situacijama da su televizije N1 i Nova S izdajničke, američke i CIA televizije, onda se na taj način formira javno mnjenje koje je, i što je nesumnjivo, vrsta jednog jakog pritiska. Taj pritisak ide i drugim oprobanim metodama koje se koriste kada hoćete da gušite neke medije, a to je pritisak na oglašivače da ne daju reklame na tim televizijama itd. itd. Tako da je čitava je kolekcija načina na koji vlast pritiska ove dve televizije, za koje može da se kaže da su jedine u medijskom elektronskom prostoru Srbije, jedine na kojima možete da čujete neke kritičke reči o ponašanju vlasti. Dakle, ali... Ponavljam, Srbije apsolutno jeste u informativnom mraku, ali nisam siguran da ovaj protest može da ima veće efekte. Pre svega, N1 i Nova S su kablovske televizije i imaju limitiran broj gledalaca. Pa neće biti od velike pomoći
ni to što su poslanici na jučerašnjoj sednici Skupštine podržali ove televizije i držali isti taj plakat sa natpisom Mrak u Srbiji bez slobodnih medija. Za Mrak znaju samo oni koji su imali mogućnost da gledaju N1 i Novu S. Ostali niti znaju, a rekao bih niti se mnogo potresaju. Vlast se od Mraka neće uplašiti jer ona ga i pravi. Tako da su limitirani efekti jednog takvog protesta, bez obzira na to, ipak može da se zaključi da je to bilo jedno opominjuće svedočanstvo da u Srbiji ne postoji jedan razuman protok informacija i mišljenja kakav bi trebao da dolikuje zemlji koja kaže da želi da se pridruži demokratijama Evropske unije. Така, велите, повеќето граѓани во Србија ја гледаат она розова слика за состојбата, нели, Вучич постојано на телевизија ги фали своите проекти, нешто што, да речеме, македонските граѓани исто така го имаат доживеано во некој предходен период. Кои се пораките од Европската Унија, од САД, кои што ги упатуваат за ваквиот третман на медиумите и задушувањето на слободата на медиумите? Да, тоа се универзални рецепти кои аутократските власти користе на свим просторима и у свим временима, у свом односу према медиумите. Али, када сте поменули Брисел, onda se zaista postavlja pitanje kakav efekat je ovaj jučerašnji protest mogao da ima u Briselu, gde godinama tolerišu Vučićev monopolne informacije. I sudeći po prvim i za sad jedinim reakcijama iz Evropske komisije, izgleda, nažalost, da se ni tamo ništa neće promeniti. Jer portparolka komisije je samo izjavila da očekuje da Srbija stvori okruženje u kojem će sloboda medija biti nesmetana, što podsjeća samo na još jednu od fraza kakve vrlo često čujemo iz Brisela, gde su očigledno nespremni da konkretnije pritisnu vlasti koje vrše represiju nad medijima. Така, велите, во догледно време нема шанси овие да две телевизии да добијат национална концесија? Како сада ствари стоје, шансе су само теоретске. Јер је очигледно да Вучић своју власт, он је препознао моћ и важност медија и у великој мери он своје бирачко тело формира upravo preko medija, tako da njemu apsolutno ne ide u interes da se bilo šta, da se bilo kakvi kritički glasovi čuju i vide na drugim medijima i on će apsolutno zadržati ovaj monopol televizija sa nacionalnom frekvencijom kojim raspolaže. Господин Јакшич, јас ви благодарам што ова утро бевте со нас тука да не информирате за состојбата во Србија. Ако само могу една ствар, сад сам се сетио да додам, јер сам синоќ чуо Вучичево, па рекао бих безобразно тумачење овог протеста на ове две телевизије, gde je on, učestvujući na samitu u Tirani, rekao da pomenute dve televizije zaista imaju pravo na protest, ali protiv svojih tajkunskih gazda koji ne dopuštaju da se slobodno bave novinarstvom. Ja mislim da je to zaista bio vrhunac cinizma koji danas se širi i po beogradskim režimskim tabloidima. Така, всушност ги нападна самите медиуми. Господин Јакшич, јас ви благодарам за гостувањето во Утрински печат. Продолжуваме со рекламите.